Здраво, здраво, дружество! Днеска е моето първо YouTube видео и сакам да ве запознам с все, що ке следим понатаму, все, що имам во план, що ке гледате вие. Има влогови от тренинг, програмиране на тренинзи, общо дейли влогови, full day of eating, суплементация, едукация пред се, най-битен фактор ми е да го запазам, да ви помогна, а да не трябва за това да платите тук, да го имате на една безплатна платформа како YouTube. Чуваме челенджи. Интеракция с публиката максимална, физически, не само преко камери, преко социалните медиуми, на всекакъв можен начин. Сакам да водна съм денески моят тренинг. Денески имам го план да вежбам нозе. И да се запознаеме с текот на времето. И мислам да не должиме вече, може да се почне с първото видео. А сега, аз не мислам дека вече, трябва да се взема камерата, не съм навикнат, защото до сега само с телефон работев. Добре, тук има светло, има. Добре сме тука, да. Денес вежбаме нозе. Да се видам само според моят транспорт, си имам направена шема на тренинзи, т.е. изгледа овака. Това е недела. Сме недела 2. Така. Имам завежбане нозе. Нозе първа ден квадрицепс. Що значи ова сега? С ова сакам да ви помогнам како по-лесно и по-добро да си ги програмирате и вашите тренинзи. А тоа е. Правиш една оваква табела, защото ще я представам по-детално в следните видео и си гледаш. Денес имам недела 2, нозе, таргет група за нозе, квадрицепс. Окей, супер. Одиш, правиш акцент на квадрицепс. Ева, в моят случай никога ще не запоставам ни една мускулна партия, например не вежбам само квадрицепс, да речем 4 от 4 квадрицепс. Докладам са 5-6 вежби, къде що една я посветвам на листови, 4 ги наменам за квадрицепс, една за задна лъжа или хемстринг. Днес може малце по-лабаво да се вежба, защото има възпаление на... имам все още, но вече са благи болки. Долният дел от стомачните, абдоменалният дел. Трябва да се припазвам, защото баш нозе, когато се вежбат, се изтегнува той дел. Мислям дека е кила, ама бев на доктор и няма нищо разбилно, така да се е окей. Мички, аз го направих в моя тренинг, се спрямам за бързо и се гледам по пат на китаретана и от теретана. Може. Здраво, здраво, дружко. Одиме на тренингчето. Гоце, Скопје. Се чека лифт. Сега имам от колата со приворкаут. Приворкаут, айс памп. Четвърш. Литр вода со ПДС. Друштво, одиме на тренинче. Се гледам от арта. Пием приоркаутът и сега сме. И како секој тренинг, овде започнуваме со загревање. Се загрева много нормално. Мускулната партия
която трябва да се изведува за време на този тренинг, приближни движения, които се изведуват, овде в нашия случай е приближното движение на Bulgarian Split Squat или идентично движение на Lunges, имаме изтегнуване и би ви препоръчал да си го изгледате овой кратък дел от моето загреване пред почетът на тренинг, откъде ще ви го препоръчал да си го примените истото и във вашите тренинзи за избегнуване от повреди и по-голема стабилност. Първа вежба, или аз би я нарекал като загревачка вежба пред тренингът, би ставил две серии Single Leg Extension, където би ги контролирал максимално в делът на контракция и делът на изтегнуване движенията. Ова вежба ни помага да донесеме кръв до мускулите, които ги вежбаме следно, в следната вежба, а то е чучневи. Две серии се сосема доволно, за да не изгубиме и от перформанс от чучневите, почвам да се една от компаунд движенията, къде ще ки ни биде доста потребна сила и при това ки добием и по-голема стабилност на тази вежба, когато я изведеме първо ова, но все пак ако ще кажа да не се претерва, за да не се дойде до губене и пат на перформанс. Гледаме со втора вежба, Smith Machine Squat или чучневид на Smith Machine. Морам да я изведам оваа вежба на Smith Machine, поради тоа што ги минимализирам, го минимализирам оклучувањето на стабилизаторите при изведување на оваа вежба и ја елиминирам можноста од повреда од добивање кила или хернија. Би препорачал сите што го немате тој момент на опасност од повреда да се изведувате со обична барбел шипка и да припазувате на вашата форма. Како што кажав и во најавата, фокусот ни е квадрицепс, но не ги изоставувам и вежбите за хемстринг или за задна ложа. Така да, како трета вежба на овој тренинг, ни иде сидет лек кръл, каде што на последната серија правам дропсет, минус 40% од килажата, тоа вие, например, правите со 100 кила, минус 40% ви се со 60 кила го изведувате дропсетот до отказ. Би ви препорачал да се навалите со градите према колениците, така ќе ги доведете глутеусот или задникот и хемстрингот во најиздолжена форма,
а има статии, кои ще докажува дека мускулот повеќе расти во изтегнатата полоза, не значи дека не треба да се вежби во контракција. При изведба на оваа вежба, ако ви е зафатена во случајот како кај мене лег екстензион или шутеви, би препорачал да ја спуштите килажата до највисоко, за да не ви се поместува перничето и на следниот начин ги местите стапалата и почнувате со четвртата вежба, тоа е Bulgarian Split Squat, каде што навалете се некај ногата што ви е напред, за да имате максимално истегнување на задната нога. Јас користам често една фраза, а тоа е секој мускул е мускул на човечко тело, а не на машко или женско, така да идеме со пета вежба Hip Adductor, каде што во најчести случаеви би ја виделе дека ја прават женски, но јас не ја изоставувам, пошто ги опајчаме доста добро со оваа вежба внатрешниот дел од нозете или адактерите. Концентрирајте се на формата, во мојот случај сум малце подигнат од седиштето со нозете минимално благ пат надоле, со што ми дозволуваше поголема стабилност при изведување. Последни две вежби на овој тренинг ни се Seated Calf Raises и супер серија со CC Squat. Овој сетап, бидејќи ја немам справата во теретана Seated Calf Raises, си направив сам, каде што го позиционирав степерот директно под перничето и на следниот начин, како што може да видите, си изгледа вежбата, 15 до 20 повторувања. Овде може да запазите на повеќе повторувања, контролирани. CC Squat би ви препорачал да го стегнете задникот и каде што навалувајќи се со целото тело на назад и имајќи нешто до вас, јас како што е во мојот случај клупата, да одржувате стабилност. И што би почувствувале болка во колениците, прекинете ја оваа вежба. Тоа беше тоа за овој тренинг, се разбира секој тренинг ќе го завршуваме со post-workout flex или стегање на мускулите после тренинг. Обожавам тоа да го правам, чисто да видам како се движи целата моја форма, целиот мој прогрес и да ви го представам во овој момент и на вас.
завършим първият тренинг. Първият тренинг за на YouTube. Друсо, се надявам дека ще ви се свижи тренингът. Музика Анаева и ядам да ядам. Някои бързи яли хидрати, нещо да внесем после тренинг с протеинча. Комбинация. И да продължим с отделно да седнам да го едитирам. Това е това. Се гледам видеото. И останете ми се здрави и се гледам последното. Оставите си лайк, шер, сабскрайб, че поддържите ме и да одиме по-натаки още по-яко. Се гледам следното видео.